Ивана е сега тука со нас на двоседот, ни се придружува и ова е минута со Youngderm. Да, толку ви треба на ден за да бидете чекор поблиску до убава кожа. Ивана, значи ти поставуваш прашање, Да. имаме подготвено прашања, а Желјко, ти имаш задача да одговориш прашање, но строго со твој стих. Не смееш ништо од страна, мора да е твој стих. И да го одговориш, значи, со песна и мора да се твои, значи не други стихови. Ајде да видиме. Океј сме? Договорено. Океј сме. Ајде да пробаме, значи, сега. Ајде да пробаме. Да видиме, Боза, драм ролче. Прашањето од Ивана е? Што мислиш, Желјко, каква девојка му треба на Жаре? Добро. Теби треба некој снажан, некој јак и сигуран, а не човек. Добро е. Одиме понатаму. Одиме понатаму. Го погоди, таман. Одиме понатаму. Одиме понатаму. Второ прашање. Ова ти е втор пат во Еден на еден. Игор Џамбазов гостувал 10 пати. Коментар? Он те воли дуже, ја те волам više. Одлично. Трето прашање, Ивана. Никако да влеземе во втор круг на Евровизија. Каква пејачка треба да пратиме? Каква? Дајте неку лошу, која ради машта. Браво. Ајде друго. Каде ни е економската ситуација на Балканот? 9000 метара. Чекај само, 9000 метара на небу или милја испод мора? Па и едно и друго. Добро, одлично. Сега ова со хелиум ќе го одговориш. Чекај. Опозицијата во Македонија сака да се одложат веќе закажаните избори. Како би се одбратил лидерот на опозицијата на пресконференција? Кажи. Zaustavite Janua! Уште едно последно. Уште едно последно. Размисли добро. Ајде. Како лажат политичарите? Како лажат политичарите? Твој стих. U oktobru bit će u novembru. Дај си рака.